Во однос на примерот што го даде за Државна комисија за спречување на корупција, знаеш како беше оценето тоа? Суптилен поткуп. Е, видете го извештајот, ќе каже, ќе прочитате внатре, суптилен поткуп. Инаку доаѓаме од иста општина. Знаете, Ѓорче Петров колку е загадено? Во врвот на најзагадените општини. Еве, имаше сега протест во делот на депонијата која што бива направена во Ново Село. И тука треба да се бориме заеднички, на пример, да најдеме начин како граѓани на Ѓорче Петров, а не вие да ова, условно да кажам, популистичка мерка пред избори да ја оправдувате. Тоа секогаш пратеник кој е на власт принаоѓа свои реченици за да се оправда некој потез на владата, а отпосле му текнува зошто тоа не требало така да го направи. Инаку не гледам објаснување зошто овие четири општини, по кои критериуми се Илиовски Зоран. Зоран Илиовски. 120 милиони. Кафјал. Милиони.